dans ses bras, qu'il me parle tout bas. Je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, mais moi, ça fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une grande part de bonheur dont je connais la cause. Франција е позната по многу нешта, помеѓу нив за една од работите и вкусната храна или деликатесите кои што тие ги имаат на нивното мени. Денеска може да забележите дека на нашето мени имаме еклери, ќе вкусиме традиционален француски еклер и тоа не со било кој, туку со францускиот амбасадор во Македонија, господинот Тимоние. Чест ми е што сте денеска со нас, како се чувствувате? Добро. Добар дан. Кога гледаме вака филмови или кога одиме да речеме во Франција, најчесто пиеме кафе со круасан. Од каде оваа традиција со еклери? Alors, l'éclair, c'est plutôt un dessert, et c'est un dessert qui, pour moi, me rappelle des souvenirs d'enfance. Еклерот е десерт, а мене тоа често ми ги навира сеќавањата од детството. Et c'est traditionnel, après la messe, en France, le dimanche, on va à la pâtisserie pour se rafraîchir de ses émotions. Et dans la plupart des cas, on achetait deux sortes de desserts qui sont un peu le même. L'un s'appelle la religieuse et l'autre l'éclair. И знаете, тоа ме потсеќа во времето кога во текот на моето детство, во недел одевме на миса во црква. Веднаш по мисата одевме задолжително во сладкарница и ги порачувавме двата основни десерта. Едниот десерт, така наречениот десерт религиоза, вториот беше еклер. Donc il y a deux écoles, et l'école de la religieuse et l'école de l'éclair. Moi, je suis plutôt de l'école de l'éclair. Односно тогаш имаше нели две своевидни начини на подготовка на десерти. Едниот е десерт религиоз, односно религиозна, ако се преведе буквално, и еклер. Јас повеќе ги обожував еклерите. Alors il y a deux parfums, le chocolat et le café. Со два вкуса, чоколадо и кафе. Mais depuis, il y a plus de fantaisie. Но од тогаш нели фантазијата. Et là, je vois le mariage de l'idée française avec la créativité macédonienne, c'est très impressionnant. Забележувам тука своевиден брак помеѓу француската традиција и македонската креативност, што е доста импресивно. Кога сме кај традицијата кај вашето детство, дали може би вие знаете да подготвувате еклери или некој во вашето семејство? Alors, en principe, ce qui est plus agréable, c'est de les acheter à l'extérieur, de les choisir dans la pâtisserie. Et donc, tout le monde va plutôt les choisir dans une bonne pâtisserie. Chacun a sa pâtisserie préférée. Знаете, многу е попријатно да одиме и надвор да си ги купиме, односно тој миг на бирање на најомилениот вкус во една сладкарница е најубавиот момент и сега сите речи си ги купуваат, така да секој си има своја омилена сладкарница. И на јас ќе ве поканам да пробаме еден еклер и да донесеме заклучок колку е тој навистина вкусен. Vous invitez à ce qu'on goûte un éclair pour pouvoir constater à quel point il est bon. Одлично. Кој би сакале да го пробате? Ово што е пред мене затоа што се сите премногу убави. Alors, très bien. Alors, je vais peut-être faire comme on fait en France, parce que... Ќе пробам како што правиме во Франција. Ова е... On peut le faire aussi comme ça, mais... Може и со рака, но сепак предпочитам лажичка. Est-ce que vous pouvez le prendre juste pour la photo, l'éclair? Oui. Каков е вкусот? Дали ве потсетува на Франција? Ah, le goût, oui, et puis même de le prendre en main comme ça. Вкусот да, ама и фактот вака во рака да го држаме те ме потсетува. Како се јадат француски еклери? Comment on mange les éclairs en France? На овој начин со раце? On les mange comme ça avec la main? On peut toujours, Можеме и со раце. si les parents ne regardent pas, Ако родителите многу не караат, не гледаат. mais quand même plutôt avec la cuillère dans une petite assiette. Но сепак вообичаено еклерот се јаде послужен во мал тањир со лажичка. Кој е вашиот омилен десерт тука во Македонија? Quel est votre dessert préféré, monsieur? Alors, moi j'aime beaucoup le trileche.
Јас обожувам трилече. Parce que c'est jamais pareil. Затоа што насекаде различно го правам. Alors je sens moi